Кампања за промоција на извидништвото со цел за привлекување нови членови започна извидничкиот одред Ластовица од Кочани. Во претставувањето на активностите на одредот и значењето на извидништвото воопшто, вклучени се неколкумина поискусни членови кои, пренесувајќи ги сопствените искуства, ги мотивираат најмладите да се придружат во активностите во иднина. Кампањата започна од училиштата Никола Карев и Малина Попиванова, каде пред учениците од погорните одделенија, преку видеопрезентација и основни информации, беше објаснето што значи да се биде извидник. Целта ни е да ја зголемиме љубовта на младите кон природата, кон дружењето, значи на еден начин да се социјализират и отргнат од домашната атмосфера пред компјутерите и понатаму секој според своите способности. Планирано е во сите основни училишта во Кочани, во општина Кочани, тоа по две сесии, по две презентации, едната за помалите деца од оделенска настава, трето, четврто и пето одделение, а другата од предметна, шесто и седмо одделение. Одзивот е многу голем, фактички ние и да не сакаме сме принудени ова да го правиме, бидејќи интересот на децата е огромен. Благодарение и на вас како телевизиска куќа која вршите добра промоција на извидништвото, гледат од секаде, слушат од своите другарчиња. Минатата година во септември имавме околу 200 членови, од кои преку 100 беа активни. Извидничкиот одред Ластовица веќе има оспособено дваесетина водичи кои повеќепати беа на кампови и обуки и веќе се подготвени да вршат презентација пред помладите. Според Стефановски, се очекува оваа извидничка сезона да започне најмалку со уште стотина нови членови, со што кочанскиот одред останува прв во државата според масовноста на членството и во реализираните активности.